Со подобрување на спортската инфраструктура на територијата на општина Штип, до крајот на годината спортските терени во Основното училиште Димитар Влахов во Штип ќе бидат реконструирани во модерни спортски објекти. Во изминатите неколку денови следуваат интензивни градежни активности за реконструкција на спортските терени во Основното училиште Димитар Влахов Штип и потоа ќе следи поставување на урбана опрема за спортско-рекреативни активности. Во наредниот период ќе бидат реконструирани четири спортски терени, од кои што два ќе бидат со гумен гранулат, односно тартан, а останатите два ќе бидат со вештачка трева. Ќе бидат поставени и детски реквизити со две платформи од 100 и 150 сантими за одвивање на ученички, односно наставни и воннаставни активности во нашето училиште. Со инвестиција од 3 милиони денари од буџетот на општина Штип и основните училишта, овие реконструкции ќе бидат наменети за сите жители на околните населби. Очекувам до крајот на годината да се изреализира овој проект, кој што е финансиран од буџетот на општина Штип, од програмата за образование преку Основното училиште Димитар Влахов. Така да, ова е една од активностите кои што ги превземаме за подобрување на состојбите на спортската инфраструктура на територија на општина Штип. Се надевам дека истите ќе допринесат за што е можно поголем број на дечиња да рекреираат, да спортуваат и да се насочат на здрав начин на живот.